каде е голот, но за секоја сигурност се обиде таму, а потоа ја пропушти топката. Таков е впечатокот. Гледате како лошо одскокнува, реков неколку пати Хрвановиќ, чиста позиција, спасува Иловски. Ова беше како пенал, 17-та минута и натаму трае акцијата. Аличи, да видиме, тука е пенал. Досуден за гостинската екипа. Многу дозволија фудбалерите на Брера на екипата на Силекс. До сега два постигнати гола. Е, сега прецизен тргна па под застана, виде каде ќе оди противничкиот голман, 19-та минута. Овој пат не можеше младиот Иловски да брани. Трет гол за Мирчевски во годинашнава сезона. За замени, можеби што на стартот на второто полувреме, не знам што може да биде задоволен тренерот Мартин Алагјозовски. Оваа концепција што ја видовме на Брера, ама буквално ништо не донесе. Ниту едно проигрување, ниту, еве сега една пета, Михаилов таму и еден спрема еден. Еве, до сега ништо и на истекот на 44-та минута, оваа пета на Ензенгве му дозволи на Михаилов да бие од 17-тина метри. Изгледа требаше малку да ги скритикувам за да почнат да играат. Но со сѐ што покажаа во првото полувреме, фудбалерите на Силекс не. Топката на спротивната страна. Хрвановиќ, заедно со Тимовски. И сега оваа повратна завршува во голот, слично нешто како и во финишот на првото полувреме, 47-ма минута на натпреварот. Еве уште една демонстрација колку е тежок овој терен за игра. Мислам дека ова беше Илија Донов. Еве го со број 16 од 25 метри, овој отпадок го претвара во погодок. Повторно лош одскок на топката и овој пат не можеше. Петмина во живиот зид, Ангелче Тимовски. Право во противничкиот голман, одбиена топка и веќе 3 спрема 1 за гостите. 50-та минута од натпреварот, колку брзо доаѓаат сега до два гола предност, експресно. На првата статива блокиран, сега повторно можност да нафрли со лева, еве го, голема можност се отвара и еве погодок за Брера. Ја пропушти топката Ензенгве, а погоди долгоногиот Луковиќ, кој што и не можеше да погреши, 62-ра минута од натпреварот. Ова станува многу ефикасен меч. И еве ги повторно во моментите кога Брера има топка. Иако ништо не е готово, напротив, очекуваме притисок на домаќините. Варсама. Ево сега Михаилов може да центрира на прва, да видиме, добра топка и Стојанов таму и 3 спрема 3. По двојната замена што ја направи домашниот тренер Алагјозовски, еве два гола и повторно максимална неизвестност во мечот. Нафрли Михаилов. Лоша интервенција таму на Бутуровиќ, практично дојде топката до